Работилницата носеше наслов „Јас ги знам своите права“. Учествуваа 24 ученици од четврто оделение од Основното училиште „Раде Кратовче“. Предавач беше Билјана Илиева Миладинова, инспектор во полициската станица Кочани, која се осврна на афирмацијата на детските права и нивната заштита од злоупотреба. Организатор на активноста беше библиотеката „Искра“. Целта на работилницата е преку интерактивни методи на работа да се зголеми свесноста на децата за своите права, но и да ги информираме како може да ги идентификуваат повредата на правата и кому истите може да се обратат за нивно, значи, нивна заштита и нивно правилно реализирање. Според организаторот на работилницата, потребна е поширока институционална соработка кога се во прашање детските права. Сметам дека сите субјекти чија дејност е поврзана со децата, дали образовна, културна, било која општествена институција, има општествена одговорност да делува во градење на позитивни и зрели личности, наша младина, која што позитивно ќе придонесува во развојот на нашата заедница. Благодарност и до медиумите кои што ја пренесувате нашата идеја и заеднички ја применуваме Конвенцијата за права на децата. Активноста се спроведе во рамки на Неделата на детето, што се одбележува од 7 до 13 октомври.